Се губи на песна од Кратовско Кумановскиот крај, дел од проектот Тетно Ризница, во изведба Басар Асгира на Единот Единствен Круме Спасовски. Добро утро и добро дојдовте и за тебе и се разбира за Драган. Утро и добро ве најдов. Добро утро, добро ве најдов. Ова песна е дел од Етно Ризница, второто или првото CD, бидејќи има две? Да, ова е песна од првото CD, карактеристична песна, со многу голема порака, еротска шеговина, меѓутоа со многу голема порака во стари времења, баш на овој начин се населувале селата, односно се формирале селски заедници, баш на начин да околу селото треба да има вода, треба да има други потребштини и така натаму. Значи, нашиот народ навистина на еден карактеристичен начин го пренесува историското културно наследство, богатство кое го имаме. Така. Слушајќи ги ваквите песни, навистина ќе се насмеете, ќе се така, разиграте, така, кога ќе го слушнете и текстот, нормално и мелодијата. Да. Ова утро сте во Јасака Македонија, сте една малку по посебна причина и убава пред се причина. Септември е еден месец од кога ќе се одржи Тумба Фест, после неколку години пауза, повторна. Ексклузивно право да го организира овој фестивал има Сдруженијето Етно Ризница од Туманово. Така. Работејќи на терен, прибирајќи стари песни, издавајќи го првото CD, каде што комплетен автор на аранжманот, вклучително и на оваа песна е господин Цане Петров од Биоритм, дојдовме една идеја и да малку работиме на тема да се насмее народот во овие вакви времења, нели веќе на сите ни е потребно. Така да оваа година по пауза од 19 години, значи Тумба Фест како фестивал се организираше од 1995 па до 2000 година, имаше 6 изданија. После 19 години, еве, најдовме начин, причина, оваа година на 23 септември, понеделник, да го возобновиме фестивалот
на македонска шеговина новосоздадена песна. Така, ова е изворна песна за која што ја слушнавме и е дел од етновизница, за да не даде до забуна. На крајот ќе слушнаме и една од оние изведените таму на Тумба Фест. Така, така, во изведба на Круме. Вие, Круме, во овие 50 години со песната сте биле дел од многу, многу фестивали, вклучувајќи го и Тумба Фест. Така ќе биде и овој пат, нели? Така, и овој издание. Така, е многу драго. Првен, што фестивалот еве под раководство на господин Драган, најверојатно е еден од најголемите организатори и прогласен како директор на фестивалот. Ми е драго што овој фестивал после толку години наназад просто оживува. Оти секој фестивал си има свое значење, кој сум веќе дајќи на Баландо, Цветници, не знам. Така. Многу фестивали во нашава убава Македонија. Значи, сум учествувал на сите фестивали и тоа секогаш сум се чувствувал некако посебно расположен на фестивалот Тумба Фест, заради тоа што првин ме влече тој крај, заради тоа што јас на сама граница живеам измеѓу Куманово и Скопје, така тој диалект на говорење ми е сосема познат и многу лесно си ги пеам песниве што се поврзани со фестивалот Тумба Фест. Да. Уникатен е како таков. Не знам да постои друг фестивал музички кој што има токму таков карактер, односно да биде фестивал на шеговини песни. И тоа ќе се задржи во ова издание. Секако. Куманово како град во наша република е познат, нели, по шеговиноста, по Батко Ѓорѓија, куде Тумбо и 3-4 бандере и така натаму. Градот, луѓето се ведри, шеговини. Навистина тука тоа е главна карактеристика на населението на Куманово. И од тука, веројатно, на времето, каде, ако не во Куманово, се организирал точно фестивалот на шеговина песна и можам да кажам дека за тие 6 години има стотина песни испејани, од кои голем дел останаа големи хитови, како што се... Не може да се замисли, например, во Куманово и околината свадба или било каква друга свеченост, каде што нема да се испеат песните кои Круме ги донесе, каде нема да се испее Ејрозике, Бреком Шике, и може би еден од поголемите хитови кои го донесе Беки Бекич, Голем Мераклија. Така и као мојава песна «Ја у село не се враќам», која што два-три пати ме однесе во Австралија. Да. А башка имам испеано за Азган сваќа, најубавите сваќи, што постават во Македонија. Не, мислам, навистина, ова фестивалот се го најде правото место, кај што и всушност и требаше таков фестивал да има наша Македонија, заради тоа што, послувајќи од сите фестивали пред малку да не се повторува, меѓутоа, значи, ово навистина се го најде правото место, кај што покрај другите лирски народни изворни чолгарджиски песни, беше и посакувано да има вакви шеговити песни. Апсолутно. Нашата амбиција секако е фестивалот, како и сите останати работи што ги работиме, значи како што е шопската свадба, како што се другите активности што ги спроведуваме во склоп на активностите на Сдруженијето Етнорезница, така и овој фестивал оваа година го возобновуваме. На самиот фестивал ќе има ретро дел, значи ќе има дел песни, оние кои го одбележаа фестивалот. Меѓутоа ќе има и нови песни каде што еве и Круме ќе биде застапен и во едниот и во другиот дел. Песната на Круме е Радо Бела Радо, исклучително убава песна со убав ритам. Беки Бекич и оваа година ни доаѓа. Фестивалот морам да потенцирам дека од прва возобновување, меѓутоа ќе биде интернационален, значи ќе дојде Беки Бекич од Белград, ќе дојде Васил Балканов од Бугарија, нашиве пејачи Благица Павловска ќе има своја песна на која ќе е комплетен автор.
тука ќе бидат скопски воеми, биоритам. Меѓутоа, морам да нагласам дека возобнувањето ќе има еден, навистина, онака баш кумановски карактер. На самиот фестивал ќе настапат Челик Бенд од Куманово, но и Мартинијан Кириловски, нашата звезда кумановска. Кумановска, така. Драго ми е што ете звучни имења од македонската страда прецено и од страна, од соседството, ќе бидат присутни на овој фестивал, но би сакала да ве запрашам за самата селекција на кандидатите, нормално бројот на пристигнати може би и веќе пријавени. Да. Фестивалот го организираме со сите нишани, значи во текот на декември месец минатата година распишевме конкурс на кој полека пристигаат дела од нашите автори. Заклучно со месец мај ќе ги разгледаме сите нели пристигнати дела. Фестивалот е организиран на начин што Сдруженијето си формираше совет на фестивалот во кој се вклучили наши еминентни музичари и музички дејци. Така да селекцијата ќе се одвива некаде крајот на мај, во текот на јуни и јули ќе се завршат песните во студио, ќе бидат комплетирани, така да ние на самиот фестивал ќе го имаме издадено и CD-то со песните кои ќе бидат учесници на самиот фестивал. Отприлике тоа е теркот, а по завршувањето на фестивалот одма утре ден почнуваме со организација на Тумба Фест 2020. Значи, ќе инсистираме овој фестивал од тука натаму да си има својата акција. На општо задоволство. Да, се надвам. Се радуваме, се разбира за тоа, се радуваме и за она што следува кога стана збор за господинот Хрме Спасовски, односно 17. мај, концерт, специјален, поводот е одбележување 50 години со песната, па што се ќе се случува во домот на Арама Хрме? Така, јас не би сакал многу да одзимам време, заради тоа што сепак оваа емисија е посветена за Тумба Фест, меѓутоа сам еден дел само да карам, заради тоа што првен да се заблагодарам на Кучава, Сите телевизија што ќе ме обезбеди едно саботно гостување, кај што ќе имам повеќе време така да ги запознам гледачите на телевизија Сите и да ја кажам за случкава, односно за моето јубилејно издание 50 години Хрме Спасовски со песна. Ке се одржи фестивалот на 17. мај во Домот на армијата. Имам прекрасен оркестар под раководство на Милан Зафов и Бајса Арифовска. Таму ќе видат и челгаджиите Амане, таму ќе биде една група прекрасна Кладенец. Гости ќе ми видат Наум Петрски, Зуица Лазова, Тина Постолова, Јордан Митев. Така да ќе имам придружба една прекрасна. А се надевам дека гледачите на телевизија Сител, сега кои што ме гледаат, ќе имаат можност оние кои што ќе дојдат на концертот, да ги слушат и да ги спееме заеднички песните кои што заедно со мене ги пеат веќе 50 години. Така. Там не би ја заборавила никогаш, мислам дека чудна жена беше Вера. Тоа е сигурно. Да. Интересно е што ја учат и младите, новите генерации, да, тоа е најинтересно. Да, мене ми е драго што е сите, мислам, буквално сите пејачи од цела Македонија. Значи јас таква имам привилегија меѓу младите пејачи, тоа е чудно нешто. Нема човек еве да го запрашате за мене да каже нешто лошо или секогаш сум позитивен во нивните очи, во нивната душа. Секогаш ме сакаат и сакаат да се консултираат со мене, сакаат да ме подпрашуваат како претходно, што вамо таму. Јас никогаш не сум бил себичен и како таков не сум се ни родил, затоа колку можам ги советувам да сакаат да љубат македонската песна. Па со оглед на 50 години да, со оглед на 174 снимени македонски народни песни со изворни инструменти со чалгиите и Народниот оркестар на МРТ, над 50 авторски композиции со други инструменталисти, 15 албуми, 4 DVD изданија, соработувал со прекрасни луѓе, пеел на концерти, фестивали, турнеи и така натаму. Сето тоа заслужува една убава круна на ово одбележување, на овој убав јубилеј, еден фантастичен концерт за кој верувам дека ќе има голем интерес кај нашите гледачи. Ние им ветуваме дека ќе се дружат убаво со Јована во саботното издание и ќе се слушаат сите овие песни кои што оставиле трага. А ние за крај да
се заблагодариме, Драган, што бевте наши гости утрово, затоа што за крај го чувавме најдоброто однос на една од овие песни, која Крума можеш да повелиш да се наместиш. Тоа е една песна која навистина остана како многу песни од тој период. Ова е една од поголемите хитови на Тумбафест. Јас во село не се враќам. Така. Ја во село не се враќам по Куманово. За Матику не се фаќам. Така е, одлично. Ете, почитувани наши и кумановци, но и генерално сите луѓе кои што се љубители на добра музика, добра песна, добри изведби. Со нетрпение очекувајте го новото издание на Тумбафест, кое е благодарение на Сдруженијето за култура, уметност и заштита на културното наследство Ризница, ќе се возобнови, односно ќе има свое продолжение. Па, додека да дојде, да. Додека да дојде, секогаш ќе бидеме во тек нормално со најновите информации, ќе посоветуваме да се поднасмеете и преку песна. Тоа беше Азган, Сваќо или која? Не, која? Јас со село не се враќам. Јас со село не се враќам. Јас ја запомни веќе. Така, да слушаме на Круме Спасовски со Јас со село не се враќам. Let's get to the smoky pool.
се ходи от политику, ем си имам скачче вело, повредо от село село. Вам село не се ратям, за мотику не се ратям, лети ето без мотику, ем си ходи от политику, ем си имам скачче вело, повредо от село село.